плаќаат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилуваат. Море, чуј, ама кој е на Струмица? Збире, чекај, преку Криволак? А? Преку Криволак. Кај ни е најблиску? Преку Криволак, преку Штип. Криволак, а? Како преку Криволак? Не, бе, преку Штип ќе одиме за тоа, значи. А ова ја направи, па се гледа во онај македонски стил, што си би се рекол. Така. Така? А сега тука цокол треба да најде, па од задниот тераска, треба и неа да нагласат. Ама кад нафана коронавирус. Короната, па тоа рече, ој, нема туристи, нема луѓе. А, веш, тука мазе, тука тютюни, други работи, да видиш всичко. Ти можеш гости да викаш овде. Па супер, ево, па за гости, видиш, убаво направено, дрвото на средина е. Тоа, тоалет. Дирекот што е убаво направен, е. А? Е, тука кухнята. Кухня, аха. А тука кухнята. Е, супер, супер, со здравје да се седи. Аха. Еј, греди. Греди се, ептен убаво направено. Беше всичко греди, всичко така, всичко нормално. Старско. Направи. Нагласих и... А, като я видиш, всичко сам си го правя. Еве го клауното од Па мајстор. Аха, аха. Мајстор е тоа. Кога сам правиш, видиш со дрво, тоа е мајсторија. Други пат кад дојдете, тука ќе седиме. Важи. И горе, горе, спалните се горе. Ајде да сме живи и здрави. Ајде да Ова е многу убаво направено. Значи, ова ти е од дирек е. Ова е, слушај, дрво стружено? Ова е делкано вака. А, делкано дрво. Така се го правили на време. Да. Даб е ова или? Тоа е даб. Аха. Брес. Брес, тоа е брес. А, брес. Брес, тоа А и што убаво изгледа онака делкано, а видиш, дава една, како да ти кажам, душа дава на целата просторија, а, докторе? Правена 27 година. Многу убаво. Од топола греди правеа на време. А, така, топола. И нема гнино, нема такова. Всичко си е идеално. Многу убаво, да ви намножи Господ. Аха. Е, оттатък сега ќе видите там. И колите. А, да видим сега колку коли сам. А долу не ги видехте оние. Аха. Долу имам четири. И таа одвонка пет. Ај, тук сега. Не влезе куче некој. Тука треба да правя нов портал. Тоа треба да го Ама што е, знаеш, она вреден, еве го со дрвото се гледа одма. Еве сега гањовска работа. Погледни цимент. Тоа цимент е кај? Да, да, да. Вар. Ја и там гледај. Вар, се едно вар. Гледаш се ова како е направено. Е, ова се гледа направено во ова. Аха. Е, тоа тук ќе го заграда целото. С прозорци, е, она прозорци, ја и тук имам прозорци. Тоа с прозорци всички го направа. Тука с парапети. Блаже, ева ти кажа се нешто. Еве, исправно поставена греда. Аха, наместо вака, вака. Вака повеќе држи. Да, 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 да. Еј. Да. Сосема исправно. Ја, с тоа мотор се ожених. Ова беше като ученик. Ајде. Татко го насилих малку, да, земаме и седна, прекарахме и кош, и с кош. Ја тук да погледнем. Така че тоа тук го направам, тоа ќе го направам и като и там мивка ќе сложа всичко, като кухничка. И тук като дојде човек да седне, кафенце, пиене. Убаво, да. Убаво е ова, видиш, ова дрвцево тренче, убаво. Ето тук е етажот. Супер. Супер. Тук това всичко съм бутнал и наново всичко съм правил. Всичко сам. Браво. А, виж, скали, убави стари скали е. Аха, виж горе да видиш. И горе ќе го правя етаж. Стари скали, убаво. Аха. Е, тоа. Ај, човек. А? Да ти е милина. Спална. Супер. Еј, и тоа, е, тоа, зашто ние се на в Америка. Повеќе пати одев, Лазар, на, па една игра во Пловдив, спиев Оти пречекав еднаш 21 души платив во спиење во еден ресторант, во, не ресторант, него интернат во Прилеп. И секој ќе одев кај Ристе спиев, или во Бајна, село Бајна спиев. И оттука сабајле. Да, тука, бе. Тука има каде, долу имам цел етаж, три стаи одгоре на, над сино, А туристи порано доаѓа, имавте? Туристи? Да. Не, јас само пријатели. А, пријатели. Не знаеш горе колку е убаво. Аха. А уште убави скали направени, пази. Не, не, тоа ќе го мане. Она поткрови, знаеш како убаво. Ова ќе поубаво ќе стане. Ао, сон, еј. Тоа, сон. Човече. Всичко е с такова ќе прави. Ламперија. Аха. Овде имаш ти хотел. Ништо, ништо, тие сам ги поправал. И од тука ќе ја направа, не така да се изеде. Добро е овака на косо, не е лошо. Заврти. Вртен. Виж да му ја сликам на овој мајстор, мој Мавро, ова е многу добра скала. Е, ако те харесва да ти ја дам, бе. А немам как е. Не, он ми каже онаква метал. Ле! Ене со принц. А у колите, види, ни кажуваше колку коли има. Волга, еј. Волга, да, Тоа Фиатот, каде ти кажувам, ето. А види ги колку се. Така стои. Защото со тоа си врши многу работа. Ова е од новите Волги. Имаше едни заоблени вака, бе. Таја, аха, ево, оние постарите. Да. Таа Волга, и тие, и таа кола, и онаа Лада. Таа Волга, еден пријател, заедно работиме, он беше инженер. Инженер, и тука во Катунци, тука работи во Винпром. Работи во Винпром, винар. И обаче на един гроздобер почва да докарват грозде и технолого доваде, вика, почвајте, вика, да обеззаразявате долу, вика, помещението, да чистите. Викам, слушај, нека остане един одгоре, защото, викам, сега докарват грозде и викам да не стане така, че да направиме кој бега. Ајде, ајде, таа не е твоја работа. А, добре. Добре, викам, ајде. И ние одолу од мазето почнеме да обеззаразяваме, да приготвяме там всичко. По едно време слушам шур, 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 шур. Викам, ај, мама му да еба. Вода не сме поставили никаде. И откаде доа тоа нешто, јас там на два скока се качувам горе, на горно етаж. Кога гледам, двата етажа плуват џибре и вино. И одам да викам, спирам машината, викам, јала, викам, сега, да те вида, викам, аз какво ти казах на теб? Спирај там, вика, почти, викам, на! Ќе го изчистиш ти, викам сега. И се скараме. Скараме се и оттам бегах. И отивам в Катунци, тоа па инженера каде е. Он па там, Ајде, да тераме, че ми се стемни, не. Аха, не, не, рано. Карам тука мојот човек, с него и две смени. С прва смена отивам, с втора си бегам. И на краја, тоа зима моите пари, половината и повеќето ги дава на там на един негов човек. Викам, ние с теб какво говорихме, бе? Јас на тој човек сега што ќе му плата, бе? Викам, ајде, чао. Тихо. Гони си работата. Да видиш како раста калинки. А, е, дај да ви наберем малку калинки. Не, не, не. Чекај, бе, малку, бе, малку, бе, не, бе, не. Ела, бе, ела, бе, ела. Како раста калинки? Желазо не. Не клини, не бери. А значи овде растат калинки, како во Валандово, човече. А? Докторе. Ама не бери, не бери, не бери. Ајде, мојте бери. Ама немојте, молам. Бе, не оставај ги онда. А, па. Добро, бе, војводо, бе, остави не сами. Остави не да обикаљаме. Абе, вака ли ќе ја правиме, бе, битката, бе? Командантот го нема. Па да викнеш, ајде за... Абе, чекај, во Кромидово, нели сме снимале јас и ти? Некој? Во Кромидово снимавме? Снимавме. Во Хасково снимавме? Хасково? Не, Хасково. Па тој до Кромидово тука. Да. На Мелник. А? Не Хасково, него Хрсково. Хрсово ли? Да. Не сме снимале у Хрсово. А во Кромидово сме снимале некој, така? Абе, дека си ти, војводо, остави не нас ти. Откажа се. Од тук не идете, од так дојдеа. Одавде? Абе, иначе. Така изврте? Да. Да, да, да. Одиме до Лидл на кратко да купиме за вињако материјали. Јас сум купил сам. А? Носам Си купи? Носиш ни вино, ја реков ќе ни донесе он вино. Зошто не дојде кресна? Ама, да те прашам јас, та ракијата што ми даде, колку кила беше овде? Не знам. Тоа не беше ракија. А, може некој стар. Газија, газија, газија. Не знам што беше она. На ракија не личеше, човек. А, ради шо има толку? И сврлив ли? Добро бе, добар ли си? Јас викам, ја там ве чекам, ја колата ми. Вие? Одавде влегов јас. Одиме на кратко нешто да купиме. После каде? Дека. Фаќаме за Македонија. Ќе дојдеш со Благоевград на ова на 30-ти? Не знам. А? Се би го правам. Заби го праваш. Добар ли си? Не знам, не. Оти не си, ти си пуштам пораки, не обаждаш. Тешко пикам нешто, тешко ми. Аха. Ајде, држи се, јуначе. Држи се. Држи се, бе, младеж. Ела да видиш тука един проблем. Ао, вино. Го продавате или го? Кога има кој да купе, продавам. Миналата година тоа беше пълно, 1 тон. Добре, че имам много приятели и всичко раздадох. Значи, ова е мелничко практично, како би дошло? Ова е ланска реколта, годинашна? А? Не, тоа е ланска. А тие се пълни годинашни. Од таа година. Не е направено тоа уште, а? Не е готово уште. Значи, сортата како ја викате? Широка мелничка. Широка мелничка, таа е широколисна. И таа има им, некоја е блашка, али е мека, не е опора. Да, да, меко вино, многу убаво вино. Тоа е малку покъсен сорт, така? И треба да се изчака. Значи, сега овде точите од таа. Тоа сам го запазил од миналата година. Се знае, најубавото вино практично во Македонија е во Мелник. Да. Во тој крај. Тука од едно време, още когато, значи, Мелник тука не е бил заселен. Значи, тука почти немало хора. Аха. И на времето, отдолу, от Гърция или откъде, такива хора, които са били, за да ги трепат, да ги такова, и да ги избркат. А, така и тие оттам докарват ги тука, и тук ги остават, и тие тогава вече нема што да прават, там са всичко скали, нали сте били в Мелник? Аха, да. И нема што да прават, и тогава са почнали, и от тогава са го докарали тоя сорт мелнишко. И тоя сорт на друго место не верее. Да. Верее като растение, обаче не може да узрева. А, не може да узрее. Не може да узрее, защото тука температурата Потопла. Потопла е сега, овој период е страшно. Час е топло, час е ладно. А, така. А, така. И затова тука, значи, още от времето са почнали да гледат лозята. И досега, докато не стана тоя преврат сега тука, тука беше лозя с хиляди декари. Аха. Аз съм работил тука, да. Значи, тук имаше две бригади, две бригади с Па и трактори. Попот Андон од Лозница рече: „Гледај, вино, ракија, немам кому да го продадам.“ Нема, нема. Со ковидот, вика, нема туристи. Аха. Лани, сега не знам оваа година како ви беше. Оваа година па ги онамразија Македонциве, Бугариве, викаат: „Нема Македонци, не одат.“ Они ми викаат во Бања: „Не одат Македонците, се налутија, Бугариве ги навредуваат, не постоите, немате јазик.“ И тоа ти е тоа. С тия не ти требува да имаш още. Да, да. И ние ми викаме: „Ма не одиме ние кај, ние одиме кај Македонци.“ Друго, ракија може да земете? Па, може, докторе. По една бутилка поне да ви сложа. А ние ништо не ви донесовме ваму. Ништо не ни треба. Всичко си. Јас следниот пат ќе ви донесам некоја книга и нешто. Ништо. Докторе, по една шиша ракија. Ќе испиеме? Од тука, од Мелник може да се мини. А иначе од тука, тој е дедо му од там, од Дубовка. Фактически Склаве, знаеш ли къде е Склаве? Делчево. Знам. Село Делчево. През Делчево се минава Склаве и нагоре е Любовка. Тој е од там, дедо му од Любовка, Ласкарево. Аха, да. Море, гледаш како знам. Тоя път сложих и пилин. Пилин сложих, а он беше... Тревка, значи. А, така, трева, ама она беше зелена и аз га забравих. И ќе горчи ми така. Не горчи. Пробај га. Не, сега вино пием. Малко само лизни така да видиш. И забравија га малку повеќе тоа и она смени цвето. Тоа, зашто беше зелена. Па и зелена е. Јака. Да, јака. Јака, ама става проче не е такава да горчи. А кај нас ја пожолтуваат или во даб, бурето да биде, или што викаш ти деланки од даб, Да, да, да. Или од црница. А, од црница. Знаеш што е црница? Да, да, да. Аха. Ајде да сте живи и здрави, да ви намножи Господ се. Всички да сме живи. Амин, амин. Аха. Многу убаво вино, да ви намножи Господ, да сте живи, здрави и исправени до крај. Еми, до последниот ден. Кога доаѓате тука, през мен ќе минавате. Со телефони да размена, немате интернет, такви работи немате или не? Јас да ти кажам, не знам да работам, јас имам со тоа телефон, се нова вклучил. Ама не знам да работам с него. Е, па добро. Благо ја, човекот ни дава по туба вино и по ракија по ова. Ле, ќе не врата на граница, море, Лазар. Да му оставиме нешто, да му смислиме. Сега не мога да гледам. Следниот пат ќе дојдам, ќе ви донесам книги. Што вика Библијата? Господ напишал Македонци, тие велат нема Македонци. Послание на апостол Павел кам Солунците. А. Македонците. Така е. Е, тука, тук пише какво, така, как довадат тук в Македонија, кога почват религијата да проповедват. И сега одат в Грција, Грците почват да го гонат, искат да го отепат. Така е. И он оттам се измъква и доаѓа па в Македонија. Така. И тогава кажува, че од македонскиот народ подобар народ нема никаде. Тој вика дека македонците даваат повеќе од сите други, никој друг не дава како нив, ги помагаат светиите. Да ти дам, да видите една снимка од едно време од хора тук как се задигали на востание тука. Тихо. Овде се некои работи. Абе, гледај сега, вие ќе видите нешто, ќе чуете. Чекај да видам тук некаде ги сложих тие. А лепчево е сон, да ја благослови рацеве на сопругава, намесено, неверојатно нешто. Збугнато трк. А, па вези, ние, вие имате во Прилеп фурни, ние во Скопје што јадеме. Е, тук, тоа не е такова. Се тука, каде го сложих. Во Прилеп ти е фурна, стара фурна, таму има леп, стварно да мириса. А во Скопје не можеш да најдеш леп. Има и поарни стара. Поарни има стара. Има и поарни. Во Скопје има таму еден, она што го продава Силбо, тоа е друго. Кај Торбешини има во Дебреште, се вика леп без, квасец. Без, како рече, без хемикали, медикаменти, само со квасец. Без адитиви. Без адитиви. Видиш, јас сум бил и во Кромидово снимав некој што бил во затвор, сигурно. Бај Стојан ми, сега ќе каже он кај сум бил, ја не се сеќавам. Черчил? Така е. Така е, виното. А, ето го, ето го. А, англискиот. Ау, Черчил. За Черчил. Черчил е порачувал тука вино, од тук да му пращат вино. Значи, Мелник, викаш, не е старо македонска населба. Има, значи, доселенци се луѓе. Тука е било обеселено, не има. А, онака, така било, да. Ето ме. Ја виж. Хората как се бунтували, как се събирали и за какво се борили. Ова по кој повод му доаѓа? Тоа за ослужењето на Македонија, тука виж каде. А, да, да, гледам, јас не гледам, бидејќи со камера, не можам да го видам тоа. Океј. Е, тука хората. Значи, затоа Серафе ми вика имам лозје, тоа е од дедо му или од жена му? Од жена му. Од жената му, од жена му. Ај, да го најдам сега да му кажам, ама не се јавува. Е, тука. Ај, еве ја Македонија. Македонија. Ова е тука печатено? А? Тука е ова, гледа. Да, да, да. И тоа е, пак ќе речеме ние. Слушај, слушај, слушај. Црвеното вино го намалува повеќе од два пати ризикот од старечкото облупување. Да, го видов тоа, да, така е. Да. Не. Која година е тоа, по ваше? Е, тоа сигурно по време на турското. 900 и некоја, 800 и некоја, може да. Еј, Турците имаат голем респект кон Македонија. Не само Турците. Значи, Свети Александар Македонски веќе бело видело не се видели Македонците и тогава, значи, Свети Александар Македонски, него го убиват. Да. Убиват го и тоа грцко, такова. Грците са го направили това нещо. И оттам сетне они почват, разбираш, да действат против Македония и тие тогава ги освобождават руснаците и они тргват и они да завладеат. Во Турција, во Измир, едно село кај што живеат македонци муслимани од ваму. Да, да. Патентирале вино, што прават вино они, и Турците виделе дека виното е добро и го нарекуваат Артемидино вино, вика, го прават, вика, нашинци, вика, од Македонија иселени, вика, помаци, македонци муслимани, во Турција. Пази. Да. Ете, тоа е тоа. Дава, значи, Александар Македонски, каде е минал, значи, след него и пътища, калдъръми, Тој давал цивилизација, демократија, локална религија. Хората са го много обичали. Забранил ропство, забранил проституција, забранил крадење, сето тоа. Тоа е тоа. Така. Имало закон. Аха. Обаче след него веќе тие мръсници съсипат държавата и га разделват и това дело на великите сили. На темните сили, што ќе кажеш тоа, така, да. А тука, тука отгоре, знаете ли тука, по това, по планинат тука, Али Бутуш. Аха. Тука јас одил сум два пати, вътре тунели. Аха. Тунели, за да могат да се претварят от германците. Аха. Германците тука са се чинили и сега искат да преврат. Не са можали. Значи, преди да почне војната, англичаните, англичани, италианци, срби, да видиш, са им помагали и докарвали са от Анадола, са докарвали хора, вечерно време, с врзани очи, товарят ги в камион. Да копат. Да копат. Да не знаат каде. И аз мислих, че тука близо само. Ние докъде сме тука. Ами, седна слушам приказки, 150 километра било тунела до Анадола долу. А таа такова. А тука минава под Струма, на 60 метра под Струма минава одолу, излиза од друга страна и веќе натам не продължава. А тук отзад има там едно градче, как се казваше, и там излиза това. И гърците тогава, понеже англичаните са им помагали, и германците от тука не могат да минат. И тогава тия от тука през Дойран, отиват през Дойран, Тогава, викат и во Паланка, тој е паланески со тогава. Видиш, тој истиот диалект. И оттам ги атакуват и ги разбиват и така. Знаеш колку слики имам? Така. Е, брате Лазаре, денеска што дојдовме овде, благословено да ти намножи Господ, мислам, стварно ова. Ама и јас. Значи, ние на брзинка, кога немаш време да се најдеш со луѓе, разбираш? Ќе најдеш пак луѓе. Сакам да кажам, кај тебе македонскиот дух е разбуден, ти си духовно буден. Ја реков, овој човек и книги чита, и разбира, и умот му е отворен. Имам јас тука, ја тоа, ја ти и Гоцето, обаче тук сум го бутнал. А, ето го ја. Е, тоа човек беше доктор, обаче апан се спочина горкиот. Ботјо кој? За кој зборите? Може го знам јас. Не го знаеш. А, не, друг е некој. Тоа беше тука в Катунци. А, тој докторот, видов таму некоја статија. И като помлад. Катунци. Јас снимав тука некои што биле судени за омој Илинден. По македонскиот вопрос, те са били група. И тука ги побарат и бој, бој, разбираш. Чекај, Благој Гуштеров, кога почина ова? Гуштеров, еми, преди 2 години, можеби. 2018-та е ова. Аха. Јас снимав еден серијал, дали него го снимав? Јас снимав некој во Катунци, во... Треба бај Стојан да го прашам, да провераме. Аха. Да проверам дали го снимав. Некои луѓе снимав тука. Да. Кромидово ми е познато и Хсково ми е познато и Катунци ми е познато. Аха, аха. Значи, сигурно сум снимал тука. Судени за Македонија. Кад се запознавме с него и кад разбрах че е македонец, викам, јас сум пред теб, викам. Записваме там, викам и тоа. Та сетне и погребението му правиме ние. Доста е вино, ќе одиме. Благодариме, доволно беше. Доволно, доволно, одиме сега полека. Дури денски да поминиме. Дури е денски се поднапиме, а јас сега треба да возам после од Македонија таму. Ќе возам. Од Велес до Скопје треба да го ставам во Велес. Ќе возам, ќе се освестам. Е, немој да не те фанат там. Нема кој ќе ме, јас ќе се помолам, Господи Исусе Христе, тргни милиција, веќе си возам тивко. Што тука сека вечер друго не може да чуеш. Наркотици, алкохол и се убиства. Да, е, убиства. Да. Кој го прави тоа? Еми, младите. Тука разбојници. Разбојници. Државата може да ги фати, да рече доста беше. Фаќат ги, бе. Е, един сега. Државни разбојници се тие. Ами, до некаде. До некаде. Абе, пази, партиите земаат дрога. Што? За едина убива, двама човека убива и 40 полицаи, разбираш, се с него. Разбираш? Прават такава крала с 170 километра некаде. И ги удара, ги потепал. А? А, ликвидирал ги е. Жената оште е в болница, мъжа си е заминал. А те французи ли, не знам какви, германци ли, какви, разбираш? Туристи ги и потепал. И мајката. И ништо. Блажени се бедните по дух, зашто нивно е Царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат.